Е, и неможноста да испорача толку возила колку што има купувачи за него го натера Форд да повлече храбри чекори со кои ќе ја забрза електрификацијата. Тие се поткрепени со дури 11,4 милијарди долари инвестиции кои автомобилскиот гигант ги намени за производство на електрични возила и батерии. Поделени на два проекта, околу половината од средствата ќе бидат наменети за новата фабрика во Тенеси, која ќе започне да работи во 2025 година. Наречена е Blue Oval City и ќе се простира на површина од цели 15 квадратни километри. Во план се и две дополнителни фабрики во Кентаки за батерии кои ќе се произведуваат во соработка со корејскиот SK Innovation. Во овие нови капацитети Форд планира да вработи околу 11.000 луѓе. Целта на марката е до 2030 година околу половината од неговата продажба во Соединетите Американски Држави да бидат возила со нулта емисии.